Добро вечер на сите. Добро дојдовте на промоцијата на книгата Скалила кон градот на пингвините. Како што е редот на почетокот, ќе проговориме од името на самиот автор. Темата носи наслов «И што кога?» Страница 33. И што кога ќе го допреш крајот? Што кога ќе доживееш нирвана? Кога ќе го почувствуваш здивот на екстазата? Кога ќе влезеш во некоја бездушна зона? Кога не ќе го гледаш она што го гледаат сите? Кога не ќе го слушаш она што го слушаат сите? Кога не ќе бидеш она што се сите и кога ќе станеш само свој и ќе си далеко од се, токму се? Далеко од световната глупост и интелектуалност, од соседите, трачот и философијата, далеко од напредокот и безчувствителната техника. Далеко, некаде многу далеко, некаде кај што почнува почетокот на крајот. И што тогаш? Страница 39. Ископај ми гроб. Ископај ми гроб во твојата гордост и задуши ме со твојата дволичност. И силуваја мојата мртва душа која е појака и од самата себе. Силуваја со сета твоја глупост, со твоите лажни крем навики, твоето однесување и ебана култура. Ископај ми гроб во твојот шарм. Задуши ме со твојата убавина и раскасапија мојата мртва идеја. Вкуси го незиниот мирис, ждригни и бакни ја внатре и покажи го твоето вистинско лице. Прави ми се, баш се, но не допирај ми во срцето. Не допирај ми пингвинот во мене и не фаќај ми во деветата зона на севишниот разум кој јас воопшто и го немам. Сепак, ти си ми другар и ископај ми гроб. Сон, страница 49. Разгледувајќи ги фотографиите од збиркава, во мене се јавија сеќавање за еден непознат човек кој не сакаше терор. Еднаш тој ми рече: ископај ми гроб. Во таа дупка ќе ја закопам секоја пцос. Ќе ја закопам и по цена на борба. Со сите простоци, но под услов да ставаш 3 дена поред црвено вино во лозницата поставена во база. Во нејзиниот стеблак има една порака напишана со сино пенкало. Пораката што ќе ја знаеме само ти и јас, ќе те наведе да вклучиш жолто светло. Понатаму ќе ги слушнеш парти брейкерс на интернет и ќе ставиш обетка следејќи го ритамот на... Непознатиот човек се викаше Джо и абсурдот да е поголем, тој беше само мачка крај патот кон рајот. Сето ова ценет читателу има обичен крај. Сето ова беше сон. И што кога сонот ќе заврши? И што кога сите тие бубачки во мојата глава ќе ги уништи некој бубакил? Тогаш нема да ми преостане ништо друго освен да ви ја кажам реченицата од пораката. Или... тоа задоволство да го оставам сепак за следната збирка. А сега, дами и господа, го поканувам професорот Кирил Темков да ја промовира книгата Скалила кон градот на пингвините. Застанете, ветрови! Застанете, енергии и сили! Кои сонувавте за стрелба и за огон, кои мислите дека војната е единствено нешто што постои на светот. Застани, свету, да видиш што се случува вечерва овде. Манджук, Кумбараджи и Филип решија да направат нешто што многуми насонуваат, а никош не се осмелуваат да го сторат. Не е дека немале уметност пред тоа. Ви чуште песните, прозните записи, филозофските размисли на Манджуковски. Ги гледавте или ги гледате уште фотографиите на Кумбараджи и на Филип Кировски. Тоа се добри дела. Презентирани по разни поводи, во разни околности, во разни ситуации, на близки и на оние кои не ги познаваат, бидејќи имаат
артистички повин, позив и сакаат да се представуваат со своите сознания и дела и пред другите. Овие три млади момчиња се собра и направија една тројна книга. Книга заедно и книга од секој за себе. Книга која сведочи за нивното пријателство, за сличниот дух, за едно време, за методологија која може да роди заедничко дело и исто така книга која сведочи и за нивните индивидуални таленти, интересирања, дела, сензибилитет, формални, содржински и естетски карактеристики. Како да ги разделиме? Зарем да покажеме дека во фотографиите на Кировски стандардната нишка постојано се сече со вертикалите? Или кај Кумбараджи дека деловите се наметнуваат на целината? Или во поезијата на Манджук, која понекогаш и не ја разбирам, што не е ни чудно, зашто сум од надреалистичко доба, од друга генерација, од предходната. Но знам дека е квалитетот тук. Како да ги поврзам и со која синтеза да изложам овде пред вас во еден збор тоа што се случило? Најважното е нешто што се случи дело, кој не само што не собра овде, туку ќе сведочи за тројца кои имаа што да кажат, кои решија да заминат во далечините на сознанието, да создадат дела кои ќе остават информација за ликовното, за зборлестото, за духовното и кои така заедно, тројно ќе настапат за секогаш. Не само во библиотеките и не само во нашите срца кои сме тука и кои ќе ги имаме нивните дела, туку за секој кој ќе ја добие или ќе ја допре или ќе ја отвори оваа книга, да знае дека создале дело кое ќе се памети. По тоа им помогна и да им заблагодарам радиостаницата Буба Мара, Тони Михајловски актер, нивниот врсник и пријател, кој не можеше да влезе во книга, тама е оди со неа, Срджан Шрепфлер, која направи веб страницата и, како што велат во книгата, еден прекрасен човек, чие што име не го спомнуваат. Пред многу години, ваквите млади луѓе има полесна шанса да дојдат до ексклузивитет на појавата. Ке се јавеа на некој конкурс каде што настапуваат младите, ке ги освоја наградите, нивните дела ке беа изложени, нивните песни читани, ке беа објавени. Сушност, секе беше исто како денеска, само ќе покажеше дека обштеството мисли понекогаш на младите. Се надевам дека денеска повеќе ги сака. Зашто имаат храброст, која може би ја немаат тогаш другите генерации, имаа моќ, индивидуална творечка силна, која може би тогаш другите ја немаа, има сила да излезат пред нас, да се похвалат со тоа што го прават и да не задоволат вечерва на 24 март, кога некакви сили се мотаат околу нас, ама музите нема да дадат топовите да зборуваат и да